Dnevnikot na regionalnata televizija od Vake gledate. Elim go revidira projektot na prethodnata vladejačka garnitura za izgradba na katna garaža во Охрид. 100 милиони евра за прекогранична соработка од ИПА компонентата. Во Струга се одржува регионален форум за прекогранична соработка. Председателот на владата на Република Македонија Зорен Заев се сретна со председавачот на Советот на министри на Република Босна и Херцеговина. Тече рокот за поднесување на приговори до ДИК. Топлото време е критично за есенската сеидба. Тригодишно девојче загина во пожар во Струшко. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Покрај нив и изворна вести од светот и спортот. Електранина Македонија го ревидира проектот на предходната владејачка гарнитура за изградба на катна гаража во Охрид и го поништи тендерот за изработка на проект за гаражата. Електранина Македонија Елем во наредниот период ќе се насочи кон реализација на проекти од нејзината основна дејност, а тоа е производството на електрична енергија. Изградбата на планираната катна гаража во Охрид се ревидира како проект, при што веќе е поништен тендерот за избор на проектанско биро, што требаше да го проектира и ревидира основниот проект за катната гаража во центарот на Охрид. Поради непредвидени и објективни околности се промениле потребите на договорниот орган, се вели во образложението објавено на веб страницата на Бирото за јавни набавки, пренесува интернет сајтот build.mk. Изградбата на две катни гаражи во Охрид беше ветување на претходната влада на ВМРО-ДПМН за решавање на проблемот со паркирање во овој туристички центар. Елем минатата година организираше архитектонски конкурс за еден од двата инфраструктурни објекта, на кој првата награда ја освои авторката Ивана Ралевич. Тендерот за изработка на основниот проект и неговата ревизија беше објавен кон средината на април годинава. Новото раководство на Елем веќе во неколку наврати најави дека во наредниот период ќе се сконцентрира на зголемено производство на електрична енергија од домашните капацитети. Увозот на струја од странство ќе треба да се намали, но и да се скратат се вкупните издатоци на компанијата на проекти што не се од нивна основна дејност. На 19 септември годинава, Елем го поништи и тендерот за избор на фирма што требаше да го проектира и ревидира основниот проект за конгресниот центар во Охрид. Споделување на добрите пракси и искуства на надлежните институции и тела од земјите во регионот и целта на дводневниот регионален форум за прекогранична соработка, што со поддршка на Европската Унија започна денеска во Струга. Околу 100 милиони евра им се на располагање на Македонија и Албанија од ИПА компонентата на Европската Унија за прекогранична соработка. Може да аплицираат општини, универзитети и невладини организации, а рокот до кој можат да го направат тоа е најдоцна до 2020 година. Министерот за локална самоуправа Сухел Фазлиу ги повика преку добри проекти да ги искористат овие средства. Очекуваме дека ќе има добри проекти, соработката е одлична. Освен тоа што ни ги подобрува односите меѓу нашите држави, ова ќе помогне и во да се развијат нашите прекогранични мест. Од 2014 година до денес, двете земји за прекогранична соработка искористиле околу 5 милиони евра, а биле реализирани вкупно 50 проекти од областта на туризмот, животната средина, инфраструктурата и културата. Значи имаме од различниве земји, имаме различна сума искористени пари, но најважно е тоа што е ова компонента е една од најкористените и највеќе што се потрошени пари, отречиси сите други компоненти од ИПА што ги имаме во Република Македонија. И ова може да рачуниме дека е еден успешна програма што ја спроведува Министерството за локална самоуправа. Инаку денеска во Струга започна дводневниот регионален форум на кој учествуваат представници на Европската комисија и на државите од регионот што се уфатени со втората компонента на ИПА програмата за прекогранична соработка. Председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев се сретна со председавачот на Советот на министри на Република Босна и Херцеговина Денис Звездич. Во фокусот на средбата беше напредувањето на билатералната соработка помеѓу двете земји во повеќе области.
Заедно како први луѓе во извршните власти на двете земји, како да овозможиме унапредување на соработката од секој можен аспект. Затоа ја користиме секоја можна прилика на средби за да охрабриме деловната заедница, нашите граѓани, туристичките работници, работниците од областта на културата, образованието, да градат колку што е можно поинтензивна и пооперативна соработка помеѓу двете земји. Мене ми е посебно драго што и претседателот на Советот на Босна и Херцеговина, премиерот Звиздич, ја искористи можноста да биде денеска присутен овде по повод самитот 100. Граѓаните од регионот на Западниот Балкан го сакаат мир, стабилност, економски развој, поврзување и интеграција, кои од нашиот регион и секоја држава поединечно ќе направат и просперитетно општество и просперитетен регион. Мислам дека затоа е важно да продолжиме со досегашното ниво на економска соработка. Зоран Логачевски од СДСМ е новиот градоначалник на општина Деврца. Тој денеска во своето прво обраќање по победата им се заблагодари на гласачите за укажаната доверба и вети дека ќе биде градоначалник за сите. Почитувани граѓани на Слободарска Деврца, од ова место, од Слободарските Сливовски Јанови, од местото каде што во ног тргна факелот на Слободата и го донесе новото сонце на Слободата на Македонија, сакам да ви испратам порака. Деврца успеа. Граѓаните на Деврца покажаа дека слободата и демократијата се најважна вредност во нашето општество. И честитам на сите што се одваживте и гласавте за промени во нашата општина. И благодарам на сите кои го дадовте гласот за мене и на нашата советничка листа и со вашиот глас ни дадовте можност да ја водиме општина Деврца. Ни дадовте голема чест, но уште поголеми обрски и одговорности. Почит и кон оние кои не гласаа за мене. Потполно го респектирам и нивното мислење. Ветив и ветувам дека ќе бидам градоначалник за сите. Вратата на општината ќе биде отворена за сите. Ветив дека општината ќе биде сервис на граѓаните. Ќе работам како тие ќе диктираат и по кои ноти тие ќе свират, а јас има да слушам и да работам. Најавив ново време на одговорна, транспарентна, услужна, правична, отворена општина. Општина за сите граѓани. И тоа ќе биде така. Ќе градиме една општина за сите. Нема повеќе да има делби по нација, вера и партија. Ќе ставиме крај на секоја пизма меѓу граѓаните. Со силна верба, со неуморна работа и посветеност, верувам дека заеднички ќе напредуваме и заеднички, заедно со граѓаните, ќе реализираме нашата визија за Деврца. Не чека многу работа. Ќе ги засукаме ракавите и верувајте, ќе успееме. Ќе се избориме за подобра и надежна Деврца, во која искрено верувам. Го имате мојот збор. На 12.10.2017 година во ОДВА телевизија беше емитувана дебата помеѓу кандидатите за градоначалник на општината Вевчани Цветомир Огриновски и Сашо Јанковски. Васил Радиновски, поранешен градоначалник со демант по искажаната, како што вели, клевета од страна на Огриновски поврзана со блокираната сметка која што е затегнал Огриновски поради криминални дела на Радиновски со компанијата Лота. Во делот демантот на Радиновски се вели: демантирам дека како поранешен градоначалник на општина Вевчани не сум направил никакви криминални действија со компанијата Лоте од Охрид и не сум ја оштетил општината Вевчани по договорот кој го имаме склучено со наведената компанија. Се работеше за распишан тендер за чистење на дивите депонии во општина Вевчани, на кој најповолен понудувач беше наведената компанија. Парите беа обезбедени од Министерството за екологија и истите беа строго наменски за чистење на депониите. Меѓутоа, со оглед на тоа дека компанијата Лоте од Охрид не можела да ги наплати парите од Министерството за екологија, ја тужи општината Вевчани со која имаше договор за изведување на работите и истиот правосилно заврши во мандатот на мојот наследник за градоначалник Илиевски Перо. Компанијата Лоте Охрид попадна присилно извршување, ја блокирало сметката на општина Вевчани, но никаде не е направен никаков криминал ниту од мене, ниту од наведената компанија, се додава во дел од демантот. Емисијата на која што се однесува демантот е прикачена на официјалната Facebook страна на ОДВА телевизија и на официјалниот YouTube канал на телевизијата. Демантот во целост ќе биде објавен на нашата официјална Facebook страна.
Во врска со постапката што се води во основното јавно обвинителство Скопје за настаните во собранието на Република Македонија 27 април и нападот врз еден села, надлежен јавен обвинител донесе наредба за проширување на истрагата за уште 5 лица за сторено кривично дело убиство во обид, сторено во соизвршителство. Петте лица по барање на надлежен јавен обвинител се лишени од слобода при вршење на претрес во нивните домови. Обвинителството ќе превземе дејствија за утврдување на факти и спрема останатите лица. 17. октомври, Светски ден на борба против сиромаштијата. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска истакна дека во Македонија 21,9% од населението е сиромашно и дека ќе се работи во насока на намалување на овој процент, бидејќи никој не сме да остане без храна, облека и покрив над главата. 21,5% од населението во Македонија живее во сиромаштија. Екстремните форми на сиромаштијата мора да се искоренат, истакна Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска во пораката по повод 17. октомври, Светскиот ден на борба против сиромаштијата, додавајќи дека никој не смее да остане без храна, облека и покрив над главата. Нашата главна обврска е да излеземе во пресрет на најранливите, а со тоа и најпогодените од сиромаштијата. И тоа не само преку парична помош, туку и со нивно вклучување на пазар на труд. Само така вистински се прекинува кругот на сиромаштија од генерација во генерација. Царовска истакна дека се поставува целта до 2020 година стапката да се намали на 16%. Во нашата земја, за жал, не се сиромашни само оние кои немаат работа, туку и голем број вработени. Токму затоа се важни мерките за зголемување на минималните приходи, со кои на луѓето директно им се помага да се искачат над линијата на сиромаштија, односно минималното ниво на приход кој е потребен за да се обезбедат животните потреби. За да успее оваа борба, на младите мора да им се гарантира перспектива, можност да работат и напредуваат дома. Со цел давање придонес кон намалување на сиромаштијата, каде гладта е најекстремна форма, Обштинската организација на Црвениот Крст од Охрид со активности насочени кон прибирање на финансиски средства преку продажба на вредносни бонови и прибирање на доброволни прилози наменети за набавка на прехранбени производи за подготовка на хуманитарни пакети за социјално најзагрозените семејства од Охрид. Треба многу да се работи на подобрување на економската позиција на жените во нашето општество, што е клучно за севкупен развој, исто како што е важно образованието да биде квалитетно и достапно. Топлото време е критично за есенската сеидба. Надпросечните високи температури за овој период од годината што ја зафатија Македонија може да ја доведат во прашање есенската сеидба, затоа што почвата нема доволно влага. Есенската сеидба доведена во прашање поради надпросечно високите температури за овој период од годината. Земјоделецот Ванчо Стојановски вели дека има многу мали врнежи на дожд по сувата зима што ја одложува сеидбата. Чи имаме уште недоволно сосема мали врнежи на дожд, се уште е невозможна есенската сеидба, уште тоа не фали. Значи, имавме сува и ладна зима, па некаде крајот на април имавме ноќни мразеви, па имавме многу, многу високи температури и долготрајна суша. Стојановски потенцира дека сушата многу негативно влијае на сите градинарски и овошни култури, а поради високите температури немало и доволно оплодување, посебно во пластеничкото производство, но и на отворено. А сушата исто си го направи своето, и она му, значи, каде што има можности да наводнуваат земјоделците, али се соочува со високите температури. Така да навистина толку лоша година, конкретно најмногу страда во Охридскиот и Ресенскиот дел во овошните култури. Срешата нешто повеќе задржа во однос на јаболкото, крушата, сливата. И пак ќе напомнам што поскоро да очекуваме пообилни врнежи, значи да не барем да се може на време да се изврши и есенската сеидба. Јангелко Ангелески од управата за хидрометеоролошки работи со иста во ова прашање. Вели почвата е сува, високите температури нагло ја дехидрираат, па и тоа што проникнало може да се исуши, додавајќи дека се отежнати условите за сеидба на есенските култури. Според Ангелески уште една недела се очекуваат вакви температури, но сега е рано да се предвидат евентуалните последици од наглото заладување. На 16.10.2017 година, околу 11 часот, во селото Ново село Струшко,
Во куќата собственост на 32-годишниот Г.И. од засега непознати причини настанал пожар, при што во куќата била неговата 3-годишна ќерка која што се здобила со изгореници. Девојчето во тешка здравствена состојба било пренесено во медицинскиот центар во Струга, од каде поради сериозноста на повредите требало да биде транспортирана во болница во Скопје, но пред Кичево состојбата и се влошила, пошто била пренесена во медицинскиот центар во Кичево, каде што во 14 часот и 20 минути починала. Пожарот бил изгаснат од територијалната противпожарна единица во Струга. Во согласност со јавен обвинител, телото на починатото девојче е предадено на семејството за погреб. Продолжуваме со вестите од спортот. Останете со нас. Завршен и третиот поред куп во гаѓање со воздушно оружје меѓународна програма што се одржа викендов на стрелиштето во касарната во Битола. И ова надпреварување, како што велат од Охридскиот стрелачки клуб, поминало со низа пропусти и недостатоци на организацијски план, а за жал и овој пат не била изоставена злоупотребата од страна на селекторот, кој направил три партии за да може неговите стрелци, првенствено неговата сопруга, непречено да се надпреваруваат, имајќи во предвид дека останатите стрелци го завршуваат надпреварувањето и го напуштаат стрелиштето, по условите за надпреварување се далеку поповолни отколку во првата партија. Овој надпревар беше рекордно најслаб по број на пријавени стрелци од сите клубови во државава. На надпреварот не зедоа учество квалитетни стрелци од Кавадарци и Прилеп, а исто така и од Велес, со што конечно се става под знак прашање обстанувањето на овој спорт воопшто. И резултатите не беа во потполн сјај. Нормално и очекувано кога надпреварот не започнува на време поради немање на струја, па нервозата кај надпреварувачите е повеќе од очигледна. На прекинот на струјата и на самото надпреварување предизвика вербална расправија помеѓу организаторите и стрелците од стрелачкиот клуб Стрелец, која за малку не прерасна во поголем инцидент, истакнуваат од стрелачкиот клуб Охрид. Оттаму посочуваат дека ваквите испади и нетрпенија во континуитет траат веќе подолго време, па надпреварите почнале да наликуваат на арена за докажување на тоа кој има поголема моќ. Нашиот клуб по не знам кој пат достави званично барање до Македонската спортска стрелачка федерација за организирање на надпреварите во Охрид и избегнување на вакви инциденти, но нивна страна и понатаму молк, зашто раководството на нашиот клуб се повеќе размислува да не настапува на надпревари, се додека ваквата ситуација не се промени и надпреварите не наликуваат на клубски турнири, туку на масовни надпреварувања какви што имавме пред десетина години, нагласуваат од Охридскиот клуб. Стрелачкиот клуб на овој куп настапил само со 4 свои стрелци во категорија на јуниорки, што никогаш не било случај, а ги постигнале следниве резултати. Најдобрата јуниорка Мартина Петровска и покрај долгото отсутство од тренинзи поради школувањето во Скопје, повторно останала неприкосновена на првата позиција со извонреден резултат од 405,8 кругови, односно второ пласирана во конкуренција на жени. Анастасија Мојсовска се пласирала на третата позиција за јуниорки со далеку послаб резултат од своите можности со 395,4 круга, односно петто пласирана во севкупен пласман жени. На четвртата и петтата позиција се пласирале Мартина Кочовска и Јована Милевска со резултати од 377,5, односно 376,3 кругови. Како што информираат од клубот, и на овој надпревар изостанало покањето на финале, што мора да е завршен дел на еден надпревар, па коментираат оттаму, надлежните инспектори од областта на спортот конечно треба да направат увид и прекин на ваквите недостатоци на надпреварите, како не би се довело до гаснење на овој некогаш најмасовен и најатрактивен спорт. Од дневникот на О2 следува временската прогноза.
Од почетокот на наредната недела се очекува зголемување на облачноста и локални врнежи од дошт, а температурата ќе биде во опаѓање. Минималната температура во понеделник ќе се движи од 4 до 12, а дневната од 15 до 23 степени. До недела времето ќе се задржи стабилно суво и топло со позитивни утрински температури. Максималните температури ќе бидат над просекот за овој период од годината и ќе се движат до 28 степени. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.